Граѓаните годинава последен пат ќе поднесуваат годишна даночна пријава во Управата за јавни приходи за остварени дополнителни приходи во текот на претходната година. Според измените на Законот за персонален данок на доход, кои стапија на сила од 1 јануари оваа година, од следната година ќе добиваат пополнета годишна даночна пријава, што ја издава Управата за јавни приходи, а граѓанинот само ќе ја потврдува. За приходите остварени во 2017 година, даночните обврзници може да поднесат годишна даночна пријава до 15 март оваа година. ГДП може да се достави на шалтерите на Управата за јавни приходи електронски или по пошта. Граѓаните имаат обврска да пријават доколку оствариле приходи од издавање под закуп на стамбен објект или хонорар по основ на авторски договор, за остварена добивка од наградна игра над 5000 денари, дивиденди. Даночниот обврзник не поднесува годишна даночна пријава доколку остварува приход само од плата, пензија, земјоделска дејност и самостојна дејност. Во последните години годишна даночна пријава поднесуваат над 400.000 граѓани. Приходите кои граѓаните ги остваруваат во земјава и во странство се оданочуваат со персонален данок на доход по стапка од 10%. За следната година се најавени промени во персоналниот данок и воведување на прогресивна стапка на оданочување, која ќе значи побогатите да плаќаат повеќе. За ненавремено поднесување, односно неподнесување на пријава и за нецелосно пријавени приходи, глобата се движи од 100 до 200 евра во денарска противредност.